Меѓународната заедница го засилува притисокот за истражување на можните злоупотреби на владените функционери кои беа презентирани во прислушуваните разговори што ги објавува опозицијата, велат политичките аналитичари. Високиот представник на САД Хој Ти по разговорите со политичкиот врв во Скопје порача дека институциите мора да си ја вршат работата и мора да се процесуираат случаите за можни злоупотреби од владените функционери. За почетокот на наредната недела пак е најавено дека Советот на министрите за надворешни работи на Европската унија би требало да усвои заклучок во кој ќе ја потенцира потребата од истрага за содржината на телефонските разговори. Пораките ги гледам во оној дел кој беше запоставен од страна на власта во Македонија. Тоа е делот за содржината на разговорите. Власта упорно инсистира да се утврди изворот на предавството, како велат тие, меѓутоа исто така е многу важно, ако не и поважно, да се утврди вистинитоста на фактите после кои следат и консеквенции. Според професорот Малески, во земјите на западните демократии и ваквите случаи се решаваат така што луѓето кои се посочени поднесуваат оставки и го расчистуваат теренот за непристрасно разгледување на фактите на судски процес. Но кај нас тоа не се случува. Професорот Ненад Маркович пак вели дека посилното инволвирање на меѓународната заедница било неминовно. Евидентно е дека меѓународниот фактор е веќе вмешан, ако некој се сомневаше до сега каква ќе биде неговата улога, сега гледаме дека таа ќе биде исклучително голема. Самите преговори кои се одвиваат во Брисел, чија содржина е се уште тајно за јавноста, ни укажува на тоа дека веројатно таква политичка операција ќе беше невозможна да се изведе со внатрешни сили. Поред експертите, токму посилното инволвирање на меѓународната заедница би требало да придонесе за побрзо надминување на политичката криза.